Исар со нови ингеренции, за кратко, како обврска го презема и уличното осветлување во градот. Ние веќе во нашата регистрација сме регистрирани за одржување на уличното осветлување. Започнуваме веќе со припрема на такво оделение во нашата систематизација и комплетно ќе го преземеме уличното осветлување во градот Штип и Штипско. Знаеме дека големи средства на сума на пари се одделува за ова осветлување, ние тие трошкови ќе ги сведеме на пола. За потребите на новите ингеренции, но и за полесно извршување на досегашните, од денес Исар го засили возниот парк со нов камион Кипер. На него има надградба и кран, кој може да ни подига за утовар, истовар, самиот возач да ја врши работата. Има носивост околу 5 метри кубни, 2007 година е возило, 140 коњски сили. Значи, побрзо ќе стасуваме до нашите дефекти, побрзо ќе ги отстрануваме со возилото. Новото возило е инвестиција вредна 3 милиони денари и е дел од збогатувањето на возниот парк и опремата во кој интензивно се инвестира изминатите две години. Ние претходно знаете дека набавивме два камиони за исфрлање на смет, два трактори, две косачки, две метачки. Во моментов Исар располага со 40 возила, два липкера, два кипера и седум трактори.